Собранието на Република Македонија денеска во рамки на 111-тата седница со 55 гласа за и 23 против го донесе ребалансот на буџетот за 2016-тата година. За буџетот не гласаа пратениците од опозицијата. Во рамки на неколкудневната општа расправа по предлогот, пратениците од СДСМ и други опозициски пратеници истакнаа дека не се согласуваат со предложениот ребаланс, затоа што во него е содржана и еврообврзницата која според нив е незаконски издадена. Ребалансот на буџетот предвидува намалување на вкупните приходи од 177.292 милиони денари на 174.291 милион и на вкупните расходи од 196.276 на 195.472 милиони. Дефицитот е ревидиран од 18.984 на 21.181 милион денари. Без расправа, Собранието на денешната седница ги донесе и предлог законот за ратификација на измените и дополнувањата на Конвенцијата за заедничка транзитна постапка, предлог одлуките за објавување јавен оглас за именување на претседател, заменик претседател и заменик член на Комисијата за решавање на жалби во областа на енергетиката, за избор на член на Советот на јавни обвинители и за именување на член на Комисијата на Агенцијата за пошти. На дневен ред на 111-тата седница се најдоа и предлог законот за изменување на Законот за Државниот испитен центар по скратена постапка, како и годишниот извештај за работата на Судскиот совет на Република Македонија за 2015-тата година, како и измените и дополнувањата на Законот за здравствено осигурување, на Законот за градежно земјиште, Законот за административни службеници и на Законот за спортска академија, сите по скратена постапка. На денешната седница и неколку ратификации на спогодби на Владата на Република Македонија со владите на Виетнам, Италија и Србија.